Парите што државата ги дава на ученичките и студентските домови не ги покриваат трошоците. Сместувањето на средношколците и студентите, нивната исхрана и комуналиите не можат да се покријат со 7.500 денари полице, лице, колко што сега државата им дава на домовите, тврдат директорите. Овој начин на финансирање е воведен во 2001 година, кога платите влегоа во партиципацијата. Тогаш изнесуваа 9500 денари по ученик. Но Министерството за образование и наука во 2010-та ги намали за 30% и станаа 7500. Нашите пресметки се дека се потребни барен 12000 денари по ученик за нормално функционирање. Тврдат од Сдруженијето на директори на ученичките и студентските домови во Република Македонија. Нерентабилноста на студентските домови особено е евидентна на примерот на Пробиштип, каде годинава има само 20 студенти и тој од наредната учебна година ќе се затвори. Нерентабилноста на работенито на Доне Божинов и она која што го имам последно како информација, најверојатно и ќе се затвори студентскиот дом, каде што самите вработени ќе бидат прераспределени во соседните обштини и тогаш ќе дојде моментот каде што обштино Пробиштип ќе се вклучи за да го добиеме како имот за да можеме ние после согласно анализи и планови да видиме што ќе правиме со студентското. На ниво на држава има 26 домови, 18 ученички и 8 студентски. Нивните директори од ресорното министерство побарале итна корекција во начинот на нивното финансирање. Освен сголемување на сумата, тие бараат и зголемување на времетраењето од 9 на 12 месеци, зашто домовите имале трошоци и кога немало ученици и студенти во нив.